По само две кола во Првата македонска фудбалска лига падна и првиот отказ. По 180 минути фудбалска игра во новата сезона Ернест Ѓоќа не е повеќе тренер на Шкупи. Екипата на Чаир не игра според посакуваното на стартот на новата сезона, а тоа резултираше со отпуштање на тренерот Ернест Ѓоќа, кој е првиот тренер во новата сезона кој доби отказ. По два одиграни натпревари, Шкупи има само еден бод на своето конто, откако во првото коло ремизираше со Воска Спорт, откако одигра 3-3, а викендот во Штип загуби од Гостивар со 2-0. Шкупи во новата сезона има високи амбиции, а овие резултати на стартот не му одат во прилог и веднаш реагираше со тренерска промена. Брера доживеа вистински дебакл во Кратово, откако загуби од Силекс со високи 4-0, каде играч на натпреварот беше Марко Георгиевски, кој постигна хет-трик. Вардар со минимални 1-0 го доби вечното дерби со Пелистер, кој се одигра како што доликува за најголемото фудбалско дерби во Македонија, на националната арена Тодор Проевски во Скопје под рефлектори. Тиквеш со 2-1 славеше над Воска Спорт, шампионот Струга со минимални 1-0 ја доби новолијата Беса, а пак Шкенти и Работнички ремизира играјќи 1-1 во Тетово. Во однос на табелата, Струга е прво со шест бодове на своето конто, по четири бода имаат Шкендија, Гостивар и Работнички, а пак по три бода имаат Силекс, Тиквеш, Вардар и Брера Струмица. По еден бод на своето конто имаат Воска Спорт, Пелистер и Шкупи, а без бодове дебитантот Беса.